Денеска предпладне во кабинетот на председателот на собрание Тала Џафери се одржа координација помеѓу представници на политичките партии кои што се дел од парламентот. Сите присуствува освен представник на ВМРО-ДПМН, но од кабинетот на Џафери вела дека тој контактирал со представници на ВМРО-ДПМН и со нив е договорено текот на седницата за избор на влада, која што утре од 11 часот е закажана да почне. На оваа координација ке Џафери се договарало како ке тече седницата и каков распоред на седење ке имаат политичките партии застапени во парламентот. Инаку мандатарот за состав на влада и председател на СДСМ Зоран Заев денеска рече дека очекува новата влада да биде изгласана до среда. Инаку новата влада, според роковникот, можеме да очекуваме најдоцна до четврдок. Заев во изјавата истакна дека помеѓу приоритетите кои што ќе ги има новата влада ќе биде укинувањето на екстерното тестирање, кое може да го очекуваме најдоцна до 5 јуни. Исто така, Заев рече дека неговиот тим веќе има подготвено 50 законски решенија кои што ќе бидат меѓу првите кои очекува да бидат изгласани во собранието како предлог на новиот владин кабинет. Предлагам овдека да ја погледнеме и слушнеме изјавата на Заев. Доаѓа укинувањето на екстерното тестирање. Се надевам дека тоа ќе биде навремено завршено, за да се испрати порака кон децата, но пред секој нивните родители и наставниците, дека оваа мерка, која што е ветување на новата влада, ќе биде спроведена и ќе се воведат новите механизми на унапредување на квалитетот на образованието на децата, но редно е да мерката стапи на сила пред да се спроведе тестирањето. Би било нецелесходно тоа да се случи веднаш после 10 јуни, заради тоа што тестирањето ќе биде завршено. Јас верувам дека ќе се стигне, заради тоа што тестирањето е од 5 јуни па натаму, а имаме денови пред нас, така да ако до среда вечер се избере владата, четвртокот е добра можност да се разговара по трите закони. Најглавната работа ќе оди на две линии во новата влада. Првата е комплетно организирање состанот и екипирање на тимови заради реформите. Ќе препознаете и во министрите без ресори како ќе провеуваат надлежности на предавање на надлежности околу реформскиот процес и таа е една трака по која што ќе се движи новата влада. Втората паралелна трака е унапредување на сеокупниот квалитет на животот на граѓаните. Еднаквост во нашето општество од секој аспект, пред се мислам на социјалната еднаквост, веднаш работа на сите можни подготовки за законско решение за подигање на минималната плата, импликациите од минималната плата до приватниот сектор и нивна подршка за да не направиме дисторзии во приватните компании. Така, Заев доцна синоќа го достави до собранието предлог владиниот состав и предлог програмата за работа на влада. Веднаш потоа председателот на собрание Џафери ја закажа седницата за избор на влада, како што кажав и претходно, за утре во 11 часот и покрај законскиот рок од 15 дена. Деловникот на собранието предвидува 48 часа за расправа по предлог владиниот состав и предлог програмата на влада, што значи дека претениците ќе имаат рок до среда на полнот да изгласаат новата влада, која што ќе биде составена од СДСМ, ДУИ, Алијанса за албанците. Се очекува, како што беше објавено вчера, СДСМ во новиот состав, кој што го објави синоќа Заев, да има 10 министерски места, еден вице-премиер и 6 министри без ресор. ДУИ во новата влада од своите редови ке кандидира 2 вице-премиери и 4 министри. Алијанса за албанците добива 2 министерски места за здравство и локална самоуправа. Познато од вчера и покрај преговорите помеѓу движењето БЕСА и СДСМ, партијата на Билал Касами вчера попладне донесе одлука да не учествува во новата влада. Тие исто така кажаа дека најверојатно нема ниту да гласаат за новата влада. Се очекува на утрешната седница со почеток од 11 часот да учествуваат сите политички партии, односно сите 120 пратеници кои што го сочинуваат парламентарниот состав. Се очекува дека и пратениците на ВМРО-ДПМН ќе бидат во салата, иако тие не го признаваат изборот на Тала Џафери за собраниски спикер.
Тања, ова би биле сите детали од денешните последни информации од собранието и околу закажувањето на седницата за избор на нова влада.